Три услови за една средба. Ковачевски предлага диалог и договарање решенија барем за кризните прашања, но Мицкоски не прифаќа други теми доколку како прва точка не се разговара за предвремени избори. ВМРО-ДПМН ја условува лидерската средба со дневен ред од три точки. Поканата ќе биде прифатена под услов на средбата Ковачевски-Мицкоски да се разговара за предвремени избори, како единствено логично решение за излез од сегашната длабока криза во која се наоѓа државата, да се разговара за содржината на одговорите што Македонија ѝ ги дала на Софија во прашалникот 5+1, како и за теми поврзани со сузбивање на криминалот и корупцијата. Избори нема да има, одговара СДСМ. Објаснуваат за дека во ек на криза треба да се разговара и во собранието заедно да се гласа за надминување на економските предизвици и финансиска поддршка на граѓаните, додека избори би значеле нов трошок, нова неизвестност и нов застој на целата економија. СДСМ смета дека Мицкоски не ја разбрал или не сакал да ја разбере суштината на поканата за средба, иако му била најавена во телефонски разговор дента кога тој бил реизбран, а Ковачевски избран за нов лидер. И во тој телефонски разговор, јас на господинот Мицкоски му кажав дека по изборот на новата влада, ќе упатам покана до него, за да можеме да седнеме, да размениме мислење и да поразговараме за отворените прашања, кои што особено ги има во парламентарната дебата и да успееме да изнајдеме решение пред се за одредени инфраструктурни инвестициски проекти, меѓутоа и за други закони кои што се од интерес за граѓаните. Последната средба на лидерите на ВМРО-ДПМН и СДСМ од март минатата година беше конструктивна. Мицкоски и Заев се договорија за одблокирање на собранието и заедничко изгласување на антиковид мерките, одложување на пописот од април за септември, а ја утврдија и процедурата за гласање со отисок од прст на редовните локални избори. За предвремени парламентарни избори, двете партии имаат спротивставени мислења.